Околу 1100 ученици од кумановските основни и средни училишта се опфатени со програмата за субвенционирање на наставни, воннаставни и спортски активности по пливање во затворениот базен за 2026 година. Организатор на активностите е Секторот за образование при Општина Куманово, а реализатор јавното претпријатие Куманово паркинг, кое стопанисува со градскиот базен во соработка со Општинскиот сојуз на училишен спорт. Предлог програма за субвенционирање на наставни и воннаставни спортски активности од пливање во затворениот пливачки базен за учениците од основните училишта и средните од Општина Куманово за 2026 година. Согласно донесената програма и доколку биде усвоена, опфаќа една фискална година 26-та, која ги опфаќа второто полугодие од учебната 2025 и 2026 година и прво полугодие од новата учебна година 2026, 27 година. Што се однесува до проектот, проектот функционира од самото отворање на базенот, со исклучок прекин имаше кога беше пандемијата на COVID-19 вирусот. Со неа се опфатени вкупно 1100 ученици. Висина на оваа субвенција за 2026 година е 10 милиони и 800 илјади денари. Организатор е Сектор за образование при Општина Куманово, додека реализатор на овој проект е јавното претпријатие Куманово паркинг, кое во момент стопанисува со базенот во соработка со Општински сојуз на училишен спорт на Општина Куманово, иначе вклучени се вкупно 40 наставници.